بسم الله الرحمن الرحيم. Второ правило за кое сакаме посебно да зборуваме е правило кое произлегува од хадисот на Имам Бухари дека Пегамбар салаллаху алейхи ва селлем рекол: Иннамал амалу би хаватимиха. Делата ќе се вреднуваат според нивниот крај. Делата ќе се вреднуваат и наградуваат според нивниот крај. Крајот е важен. Човек може да му се клања и да му робува на Аллах за ваджале 60 години и пред да испушти душа, скршне, фати друг пат, пад на харам, на лошо и на тоа заврши, на лошото заврши. Е тој оди во джехеннем. Ова све 60 што било, му се бриши. Зошто? Бидејќи резултатот се гледа на крајот, на финишот. Како ќе го завршиш овој дунјалук? И затоа, Мухамед салаллаху алейхи ва селлем многу пати го молил на Аллах азе ва джелле, го молил на Аллах джелле джелалхум: Аллахуме инне салука хусна лхатиме. О Аллах, те молам да ми подариш убав крај, убава завршница. Дунјалуков да го напуштам со убаво, со убава завршница. Со дин, со иман или привршење. Кажува еден шејх по име Али Ел-Карни, Аллах да го чува, кажува пример во Ријад, главен град на Саудиска Арабија, живееше една жена старица која имаше 80 години. Пред тоа оваа жена имаше друштво на жени. Друштво на жени. Одеше кај нив на разговор на мобет, меѓутоа кога виде и забележи дека тоа друштво на жени, неговата обсесија, неговата зафатеност на тоа друштво на жени е само киле ва кал, рекла казала, рекол оној, рекол оној. Оно е ваков, тој е таков, значи празни женски муабети, оваа жена го прекина тоа друштво. Прекина да ги посетува тие жени и во собата кај што живееше, направи едно место за ибадет. Сеќа да го простре и тука нон-стоп, наместо доди со жени да прави муабет, празни муабети, да прави гибето, зборување, харами, во соба си направи едно чоше, сеќа да си стави и појчето од незиното време го поминуваше во сеќде. Старица, 80 години, за каде е? Еден ден се разболи, меѓутоа имаше и послушен син. Еден ден се разболе, ка синко болна сум, синот веднаж ја седе и ја однесе во болница. Докторите и укажаа лекарска помош. Меѓутоа и покрај таа помош од лекари, таа не и помина болката. Помели синко, немој да ме оставаш овде као болница. Врати ме во мојато место. Рече мајко, болна си, ако синко. Гледаш дека нема помош, освен од Аллах. Лекарите го направија она што беше нивно. Врати ме дома. И синот ја зеде на мајка му и ја врати дома. Таа стана и отиде во незиното место во чоше од кучата. Кај незиното се ѓаде да клања и да се моли. Пред сабав, вика синко, доближи се. И почна да прави дова. Астаудиука Аллах аллази ла юдиу аманатаху. Синко мој, ја заминувам. О Аллах, овој син ти го ставам аманет. А оној кој ќе ги препушти работите на Аллах, Аллах никој пат нема да го изневери. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах ва ашхаду анна Мухаммедан абдуху ва расулух. И умре на местото на сеќаде. Испушти душа. Па потоа синот ја седе, ја искапе мајка му и така во форма како на сеќде ја закопа неговата мајка.
Живееше, насеќате, насеќате умре. И тоа е добра завршница. Тоа е добар крај, тоа е знак на иман и на побожност. И затоа човекот никогаш не смееш да се залажува. Јас сум и бадетчија, имам толку и добри дела, имам толку садака, толку хаџ. И да мисли дека се тоа завршил работа. Крајот ќе каже. Крајот е главен. Финишот е главна точка. Пошто има разни случаи. Човек кој кланял намаз, кажува еден човек по име Абдулла Ел-Музени. Вика бе во Чабе покрај Аллаховата куќа и видов човек кој се обесил за простирката на Чабе. Човек кој се обесил за простирката на Чабе, на црна наметка. И само вели Аллахуме ла тухриджни мине дунја илла муслима. О Аллах, немој да ме изведиш од овој дунјалук освен како верник, како муслиман. Само тоа се моли, цело време. О Аллах, немој да ме ја земеш душа освен како муслиман. И вика се доближив до тој човек. Му реков човеку, аман бе, се наоѓаш во најсвето место, во Аллахова куќа. Зарем немаш друга тоа? Побарај од Аллах што сакаш, Аллах дава. Ако си искрен, ако си чист, моли го Аллах. Не рече, ништо не сакам, само тоа го сакам. Само тоа го сакам. Што? О Аллах, немој да ме изведеш од дуња, освен како верник, како муслиман. Со други зборови, о Аллах, немој да дозволиш да умрам, освен како муслиман. Како што вели Аллах во Куран, Ја ја ладзина амену таку Аллаха хакка тукати, ва ла темутунне илла ва антум муслимун. О верници, плашете се од Аллах со вистинска богоплашливост и немојте да умрете освен само како муслимани. И немој да дозволите да умрете во некоја друга состојба, освен како муслимани. Помреков, добро, зошто правиш ова дова? Вели Абдулла Ел-Музени. Вели на тој човек, зошто правиш ова дова нонстоп? Речи, имам причина, имам повод, имам оправдание. Речи, има брат, кој беше 40 години мујезин во джамија. 40 години мујезин во джамија. Повикувач за езан. 40 години. Кога се разболе на смрт на постела, пред да испушти душа, побара да му биде даден Куран. Побара да му дадеме Куран. Ние со намера дека ќе земе Куран и ќе чита, тој го зеде Куран во раце и рече, ова што е во Куран, се откажувам од него. Ова што е во Куран е фалц по наши зборови. Ова што е во Куран е напишано, измислено и така испушти душа. 40 години мујезин, на крај умре, негирајќи го Аллаховиот говор и збор, умре како кафир на удубилла. И затоа човекот не може да биде сигурен, што вели Омер ибн Хаттаб, ради Аллаху ану, да сум со една нога во дженнет, со една надвор, пак не сум сигурен дали ќе бидам во дженнет. Да повика повикувач, о луѓе, сите ќе влезете во дженнет, само еден не, јас ќе мислам дека тој не. Зошто? Вала јамену мекра Аллах. Никој не може да биде сигурен од Аллахов план. Или од Аллахова казна или награда. Не се знае се додека не испуштиш душа со шехадет Ла иля илля Аллах, Мухаммед Расула. Кога чумне со шехадет, со Ла иля Аллах, во добра состојба, иншала тоа е знак дека ќе поминеш добро и ќе поминеш лесно. Бидејќи, ако Јусуф, алейхиселату васелам, кој беше пејгамбер, и тоа пејгамбер, каков пејгамбер? Јусуф, алейхиселам. Al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim. Peygamber Yusuf Aleyhisselam. Peygamber. Sinna Peygamber. Yakup Aleyhisselam. Sinna Peygamber. İshak. Sinna Peygamber. İbrahim. Cela familia Peygamberi. Na kraj reçe, Tawaffani muslimen wa al-hikni bis salihin. O Allah, usmrti me kako musliman i priključi me vo društvo to na dobrite luđe. Ova dova na Yusuf Aleyhisselam treba sveko jeden vernik i musliman da pravi. О Аллах, усмртине како верници, како муслимани, со шехадет во уста, иншаллаху таала, и приклучине во друштво на добрите луѓе на судниот ден. Ва саллиллаху аля сидна Мухаммед, ва аля алихи, ва сахби аџмаин.